Македонската фудбалска репрезентација ги започна подготовките за втората сезона од Лигата на нации на УЕФА. Фудбалерите најпрво се собраа во хотелот каде беше закажана прозивката. Сите беа тестирани за ковид-19 и откако сите резултати беа негативни, се одржа и првиот тренинг на националната арена Тодор Проески во Скопје. Натпреварите од Лигата на нации ќе бидат убава подготовка за она што следува следниот месец, а тоа е бараш натпреварот за пласман на Европското првенство против Косово. Очекувам наше максимално издание, без разлика на ситуацијата и на паузата што беше со ковид, без разлика на моменталната форма, кога се игра за дресот со државен грб, тогаш стално мора да се даде максимумот и не се сомневам дека така ќе биде и на овие два натпревари. Добро ме познавате дека размислувам за секој следен натпревар, така да сите мисли се насочени кон оној натпревар со Ерменија, да влеземе максимално мотивирано, се со цел да ги отвориме овие Лига на нации со победа и три бода, а воедно да искористиме можноста и што поподготвени да го пречекаме оној натпревар што за месец дена, нели, цела македонска јавност го очекува, тоа е натпреварот со Косово, но како што веќе кажав, ние размислуваме само на натпреварот со Ерменија, за да одиграме на наше максимално ниво, се со цел да го добиеме тој натпревар. Фудбалската репрезентација на Македонија првиот натпревар во рамки на Лигата на нации ќе го одигра во сабота со почеток во 15 часот против Ерменија во Скопје. Потоа во вторник ќе следува гостување во Тбилиси против репрезентацијата на Грузија.